среќна да бидам певаче. Имаме запишано со само еден ученик, двајца или па некаде воопшто нема ученици во прво оделение. Поготово во нашето село, тешко. Сега имаме едно, до година ќе нема. Бројот на ученици во македонските училишта во последните 10 години се намалил за речиси 30.000, а само во оваа учебна година има запишано за помалку од 3000 ученици во однос на претходната. Оваа година во нашево училиште се запишани вкупно 231 ученик, кои што учат во централното и подрачните училишта. Но карактеристично е тоа што во прво оделение на ниво на општина Дојран се запишани само 14 ученици, што во споредба со минатата година е намалување за речиси 50%. Поради иселувањето и намалениот наталитет, во сѐ поголем број училишта, како ова во Фурка, има само едно запишано прваче во цела генерација, а во други училишта воопшто нема првачиња. Како се снаоѓаш со твојата наставничка, дали е добра? Да, добра е. Те учи убави работи? Да. Постојано работиме во комбинирана паралелка, бидејќи сум по подрачни училишта, се сложуваат, нема проблем, бидејќи се во заеднички часови. Некој пат имаме некои групни работи, обично на часот по ликовно, физичко, сите се заедно. Порано имаше повеќе, и по 20 деца во две оделенија и во три, ама сега нема. Се иселуваат повеќе веќе сега цели фамилии заедно со своите деца и тоа придонесува бројот на децата континуирано да се намалува. Учебната 2025/26 година започна со нови учебници за учениците во основното образование. Најавени се и поголеми реформи, како воведување на вештачка интелигенција во образовниот процес. Но потешкиот дел од прашањето е како да се вратат учениците во училишните клупи.